Авантуристите да ги подготват велосипедите, Штип ќе им прави патека за кревање на адреналинот. Истата ќе се гради во местноста Клисибаер и се планира да заврши до крајот на јуни. Љубителите на овој спорт овде ќе можат да искусат повеќе велосипедски скокови. Во изградба се неколку скокови моментално и во еден план ни е да направиме голем скок од 2 до 3 метра, каде што ќе се скока цел пат. Во план се да направиме градина од камења, каде што ќе биде малку поекстремно и длажината на патеката ќе биде околу 2,5 километри. Велосипедската патека ќе може да ја користи секој граѓанин на Штип, но сепак трките се неизбежен дел од неа. Значи, во иднина планираме повеќе трки во околината на Штип, меѓу кои што една ќе биде на стазата која ја градиме, односно која ја тркираме. И планираме да има гости не само од Македонија, туку и од соседни држави како што се Србија и Бугарија, но има пројавено интерес и од спонзори, исто така и возачи од Хрватска и од Грција. Покрај патеката за кревање на адреналинот, Советот на млади мисли и на останатите граѓани кои сакаат релаксирани прошетки. За таа цел ќе се продолжува постоечката пешачка патека. Продолжување всушност на веќе постоечката патека, која што е долж реката Брегалница, истата ќе оди, ќе биде во должина некаде околу 5 до 6 километри, истата ќе оди до местноста Караорман. Овие проекти се само дел. Советот на млади ќе работи и во наредниот период. Во понатамошниот период ќе се реализираат и идеите како што се амфитеатри, други спортски терени и слични патеки за рекреација, кои што беа побарани на самата работилница. Во иден период ќе имаме слични вакви работилници. Со ова се заокружува соработката помеѓу општината и Советот на млади, а на младите им се дава шанса да учествуваат во креирање на општински проекти.